Сезоната за заштита против комарци е започната, а општините од регионот и годинава не се договорија дезинсекцијата да биде заеднички организирана. Практично се повторуваат претходните години, кога секоја општина сама го организираше прскањето. И на 31 март веќе оваа година ние започнавме, односно завршивме со ларвицидното прскање, што значи дека веќе постапката, односно третманот, прскањето против комарците во општина Кочани е отпочнато. Понатаму, според временските прилики или според плановите што ги имаме, ќе се продолжи со и другите видови прскање, односно завршното прскање е предвидено авионско прскање, авионско третирање на целокупната површина на општина Кочани. Со подготовка за заштита започнаа и во општина Македонска Каменица, каде прскањето ќе започне кон крајот на месец април. Со завршувањето и склучувањето на договор со фирма која што ќе ја добие набавката, ќе започнат прскањето. Во план се две терестични и две аеродезинсекции. Постапките ќе почнат во месец април, ларвицидно третирање, додека теристичкото третирање ќе биде во месеците мај, јуни, јули и август. Додека за авиотретирањето на комарци ќе се одвива во месец јули. Во речиси приближен ист период, дезинсекција ќе организираат и останатите општини, што упатува или потврдува дека договор за организирано прскање и годинава ќе нема. Зошто општините тоа не го прават заеднички? Проблемот е тоа што некои општини имаат многу поголеми територии, некои општини се на помали територии и доколку тоа би се спровело по квадратен метар, каде што е најголемата концентрација и за теристичко прскање, ларвицидното прскање што е и тоа од воздух, значи помалите општини немаат и толкави средства за да го средат тоа. Колку е важно прскањето да биде во вистинскиот момент, а не неколку дена пред или потоа? Сакаме добра, успешна акција. Треба фактички два стадиума да се опфатат на развојот нив. Значи, едениот е да бидат во фаза на ларва, кога сѐ уште се такви води кај што не се протечни. Значи, дури и низ дворовите, низ кофи, низ гуми, низ сето тоа. Дека сите општини идеално прецизно ќе настапат во борбата против комарците е јасно, што подразбира дека добар дел од напорите, но и парите ќе бидат фрлени во воздух. Досега, резултатите од прскањето во сите општини беа различни, но генерално заклучок е дека речиси ниту една соодветно не се справи со крвопиените инсекти. Дали и оваа година ќе се случи истото?